Горан Велковски, инспектор за превенција во сообраќајот, е избран за нов командир на полициската станица во Кочани. Така одлучи мнозинството во Советот на Обштината, прифаќајќи го предходно усвоениот предлог од Комисијата за мандатни прашања. Со тоа, по подолг период, Кочанската полиција ќе добие командир, откако во неколку наврати таквата функција ја извршуваа вработени полициски службеници, како вршители на должноста. Изборот на нов командир беше прва точка на дневниот ред на 33-та седница, при што опозицијската советничка група остана воздржана. Причина за тоа, како што рекоа, е што новиот министер за внатрешни работи бил незаконски и неуставно поставен на функцијата, а предлозите што тој ги дал се сметаат за неважечки. Сите одлуки кои што ќе бидат донесени од негова страна, а одлуката за предлог на листа на кандидати за командир е подпишено со неговото име и презиме, ќе бидат ништовни и ќе бидат поништени, тоа значи дека нема да важат, значи ќе треба наново да бираме командир на полициската станица. Од тие причини Социјалдемократскиот сојуз и опозицијската советничка група нема да гласа по однос на првата точка избор на командир на полициската станица. Без да навлегуваме во капацитетите и способностите на предложените кандидати, од листата која што ја гледаме, можеме да видиме дека тоа се сепак професионалци со подолг работен стаж во полициската станица во Кочани, меѓутоа нема да се впуштаме во дискусии, нема да гласаме по точката за избор на кандидат за командир на полициската станица. Имаше и забелешка што кандидатите за прв човек на полицијата не се подобро представени пред членовите на Советот. Ниту пак се сега присутни овде да можеме да размениме некој збор што би ни помогнало во одлуката која би требало да се донесе. Затоа апелирам во иднина, ако има вакви избори повторно, дали тоа ќе биде некој друг совет или било како, да се повикуваат кандидатите за да може со нив да се размени некој збор, да се види кои се нивните идеи и на кој начин мисла да ја подобрат состојбата што имаме тоа. Од причините кои што предходно ги образложи координаторот на опозицијската група, значи ќе бидам воздржан по овој прашање. За разлика од опозицијата, советниците од власта гласаа за предлогот за избор на нов полициски командир. Веќе подолго време нема ова командир на полициската станица, со оглед на тоа што треба веќе да добие командир, ние како советничка група ќе гласаме, ќе се произнесеме по предлогот на даден од самата комисија. Со цел да се стави ред во станицата, бидејќи друго е, нели, веде, веќе имаме подолго време веде командир на станица и редно е веќе да станицата да добие командир и да се зафати со работи кои, нели, се во интерес на сите граѓани на општина Кочан. Потоа се премина на гласање за предлогот и со 10 гласови за, Советот го избра новиот командир на полициската станица Кочани. Горан Велковски е дипломиран правник, кој веќе 21 година е вработен во полицијата. Освен него, како кандидати од страна на Министерството за внатрешни работи, беа предложени и неговите повеќегодишни колеги Драган Чоданевски и Јордан Стојанов.